Маката да се објасни припадноста во комбинација со желбата таа да се поистоветува единствено со светлата страна на историјата, станува проблем кога се креира претстава за нешто што реално не постои. Затоа што секоја фотографија или видеозапис ја демантира самата помисла, не само за дистанцирање, туку и за видливо кадровско рекомпонирање. А да, вие на која политичка партија сте претставник? Во новата структура, реформирана структура на ВМРО-ДПМНЕ. Вие сте претставник на новата ВМРО-ДПМНЕ. Да. Таа старата каде е? Па не знам, вие ми кажете каде е. Сепак, овој аргумент може да се смета како валиден ако во таа група се сместат најбучните инки, кои не може да се снајдат во политичкиот вакуум, кои нивните нови раководители очигледно само манипулативно го пополнуваат со квазипатриотизам. Ама напразно, оти овие ниту го чувствуваат, ниту му веруваат на тоа отстапување од традиционалните вредности. Значи, вие да натерате лидер на ВМРО да боцка шпагети на манч мало. Знаете што е манч мало? Да, да, да. Тоа е, како да ви кажам, мислам дека Тодор Александров, Гоце Делчев се превртуваат во гроб. Таму, ако не дај Боже си заминат, веројатно би се превртувале и оние што им поделиле преодни оценки на тие кои се нудат себе си како алтернатива, и тоа експертска, а во занесот на важноста единствено да остават впечаток кај партискиот математичар, прават утки од сериозни размери. Внимателно со бројки. 19 милиони, внимавајте, 19 милиони евра, поделете го со 35.000 вработени во Македонија. Само дослушајте ме. Тоа се 45 евра еден газда зима по еден работник. Ваквата формула донекаде може и да се истолерира, бидејќи веројатно се работи за неадекватно објаснета формула за множење. Но проблем претставува ако таа прераснува во практика, и тоа овој пат со грешка, која за 10 пати ја надминува реалната вредност со која се калкулира. Помножете го 75 евра, помалото отстапување по вработен, на 800.000 вработени, ќе добиете повеќе од 600, 700 милиони евра, пари кои ги нема кај граѓаните. Вакви малери може да им се случуваат на почетници, но не и на пикови за висока позиција, иако има такви, на кои никогаш не им тргнало како што треба, ама стасале до нив. Па дури таа карма ги следи насекаде при ретките јавни настапи, кои изгледа се толку здодевни, што за да бидат поинтересни, принуден е да реагира алармот. И сите добрини што ги има Македонија. И денес кога шетавме низ вашиот, да не ме предупредува да прекинам со говор. И на крајот, пред почетокот на кампањата треба да се сфати сериозно предупредувањето до сите кои копнеат да им ја стиснат раката на партиските лидери, да им честитаат на говорите, да се соочат и контактираат со нив. Тако. Значи, не е контактен тип од типот допир кожа со кожа, него контаминирана кожа со слузница, дури и преку слузницата на очите. Исто како и за короната и за политичкиот вирус, маските не се заштита, иако постојано се во употреба. Затоа е најдобро, а и поздраво, конечно, да се симнат.